Шкендера чинува нижи високи убедливи поводи на патот кон освојување на првото место во третата фудбалска лига Север, а со тоа и можна промоција во втората лига преку бараш над Преворот. Како што веќе информираше Мнет телевизија, Шкендера чинува вчера славеше нова победа од 3-0 над тимот на Академија Леден. Па со тоа Шкендера чинува на првото место од табелата со 31 бот на своето конто, како единствен поразен тим со скорот 10 победи и едно реми. Лидерот на Северот има доминантна игра со најефикасен напад кој постигнал 39 погодици и најдобар одбор со само еден примен гол. На второто место на табелата е Фортуна, кој има 26 бодови на своето конто и всушност најблиско од првото место на табелата. Фортуна го има најдобриот стрелец во лигата, Орхан Мифтар, кој има постигнато 16 погодици на овие 25 гола кои всушност ги има Фортуна. Во однос на табелата некогашниот прволигаш Јурмил Горно Лисиќ е трет со 24 бодови, потоа следува Аеродром со 21 бод, а пак на делба на петото место е БВК Конјери и Бесавлез Зрими со 18 бодови. На седмото место е ланскиот шампион Куманово со 16 бодови, а пак Башкими Љубутин има 13 бодови за осмо место. Новиот третолигаш Ражаничино е 9 со 12 бодови, а Академија Илинден е 10 со 10 бодови. Пчиње се пробеди на 10-то место со 9 бодови, колку штими екс второлигаш од Кадина кој е на 12-то место. Предпоследна е Ринија со 7 бодови, а на дното е новиот третолигаш Нью Стар со 5 бодови. Следниот викенд ќе се одигра над преварите од 12.